Академик Рина Павловна Усикова е славист и еден од најистакнатите македонисти во Европа и во светот. Долгогодишен учесник на семинарот за македонски јазик кој се одржува во Охрид. Првпат го посетила во далечната 1975 година. Ментор и бил Блаже Конески. Таа е најзаслужна за постоењето на катедра по македонски јазик на Филолошкиот факултет во Москва. Прво почнав да предавам македонски за русисти, потоа за слависти како под Б, и најпосле успеав да се организира, да се дозволи предавањето на македонски јазик под А, значи да се отвори македонска филологија со наслов македонски јазик и литература. Тоа беше 75-та година. Таа вели дека македонистиката добро се држи. Македонистиката кај нас добро се држи, иако општиот интерес на младината и, како тука разбрав, и во целиот свет опаѓа во однос на славистика. На прашањето за непризнавањето на македонскиот јазик, академик Усикова раскажува за нејзината посета на Грција. Мислам дека тоа е негативна работа, кога, на пример, во некои земји не се признава македонски јазик. И тоа многу ми пречеше во мојата работа, зашто ние повеќе дружевме со Бугарија, со Комунистичката партија на Бугарија, отколку со СФРЈ, нели? И дури едно околу 20 години, можеби, не ме публикуваа во Советскиот сојуз. Така што многу, многу мои колеги се откажале или под притисок, или доброволно се откажале од македонистика. Јас издржав, тоа можеби и за сметка на моето здравје, но како и да е. Бев во Грција специјално, отидов таму да ја видам Егејска Македонија. Значи, бев во Костур два, три дена, мислам. Не слушнав македонски говор таму на улица, вака, одев по улица. Само со еден човек кој стоеше на автобуска станица и на македонски го прашав, нормално почнавме разговор и најпосле тој разбрал дека не го познавам Костур. Се зачуди: „Од кај сте ви?“ Викам: „Од Москва.“ Тој со квадратни очи вака ме погледна: „Како од Москва?“ Значи, ние многу добар разговор вака одржавме, но никој околу нас не стоеше. Ние бевме сами на празен плоштад, нели? И јас разбрав дека тоа навистина е тешка ситуација за македонски јазик. Академик Усикова годинава на семинарот за македонски јазик ја води преведувачката работилница од руски јазик.